Имавме случај кој што го работев минатата година, тоа е дека во Србија на сообраќајните знаци, И ние сме изгласале правилник кај нас, така? Пишува НМК, треба да пишува МК или МКД. И тоа не е проблем само за тоа, меѓутоа како пример го зимаат и економски субјекти, бензински пумпи, што гравитираат по коридоров 10. Ние го седнуваме на ново место на вашето, вицепремиерот Стоилковиќ ми кажува дека тој ќе се заложи, нели, како вицепремиер да се тргнат овие. После половина година ништо не се случува, да, и како оправдување за тоа неисполнето негово ветување, на Facebook постира некој правилник за сообраќајни знаци од Министерство за транспорт и врски, каде што се представени како треба да изгледаат знаците во државата и како пример за меѓународни табли е напишано НМК. Ние поднесовме иницијатива до Уставниот суд за оценување на уставноста на ова. И денеска тоа? И денеска тоа падна. Во меѓувреме НМК се шири, метастазира на Балканот, па така тој код можеме да го видиме сега и на меѓународниот аеродром во Тирана и на повеќе, па, декларации на прехрамбени производи кои што се увезуваат во државата од речиси сите соседни земји. Така што сакам да кажам дека ова може изгледа бенигно со сообраќајните знаци, меѓутоа е многу сериозно прашање.